На само неколку денови до почетокот на новата учебна 2019-2020 година, која годинава стартува во понеделник на 2 септември, сакам за јавноста да споделам неколку информации кои граѓаните заслужуваат да ги знаат. Имено, во новата учебна година, во сите основни училишта од нашата општина, во прво оделение, запишани се вкупно 531 ученик, од кои 451 во општинските и 80 во подрачните училишта. Единствено, во подрачните училишта во Попчево, Габрово, Раборци, Дорломбос и Мемешли не се запишани деца во прво оделение. Споредбено со истиот период, пред почетокот на минатата учебна година, бројката на запишаните деца е помала за 29 првооделенци, бидејќи лани се запишале вкупно 560, од кои 461 во општинските и 99 во подрачните училишта. Во новата учебна година, во трите средни училишта, во прва година се запишани вкупно 753 ученика. Споредбено со лани, оваа бројка изнесуваше 890 ученика.